Повисоките дневни температури веќе носат опасност од појава на разни животни. Во текот на вчерашниот ден гледачи испратија видео снимки на кои може да се забележи како змија веќе се појавила во коритото на река Отиња. Не се знае каква е змијата и дали е отровна, но сепак представува опасност за граѓаните и минувачите. Со оглед на фактот дека бројот на змии во летниот период се зголемува, прашавме во итната медицинска помош во Штип дали се соочиле со ситуација во која граѓани не каснат од змија и колку се подготвени доколку дојде до таков случај. Велат против отров има во доволни количини. Не сме имале досега таков случај. Се надеваме дека нема да имаме, но сепак сме спремни, имаме против отров. Да, имаме снабдено доволно количини со против отров змии. Според Јоргиева, досега итната медицинска помош во Штип не е оставена без против отров, кој се користи за граѓаните каснати од змии. Таква е ситуацијата и оваа година. Од брзата помош смируваат дека нема простор за паника, бидејќи тие се подготвени да им излезат во пресред на барањата на пациентите. Истовремено, апелираат до граѓаните да внимаваат каде се движат, со цел да не се доведат во ситуација да бидат каснати од змија.